Честопати до сега сме се сретнувале со зборот гарда, односно гардиска единица, меѓутоа ретко кога до сега сме се запрашале што значи зборот гарда и какви се тие гардиски воени единици. Гардиските формации како војна структура кои на почетокот служеле само за заштита на владарите и војсковоците, се уат уште во стариот век, поточно околу 2000-та година пред нашата ера, кога персиските кралеви од династијата Ахеменида формираат лична стража од 2000 конјаници и копјаници. Од тогаш па до денес гардата и незините единици претрпуваат големи измени, меѓутоа и денеска незината дефиниција во основа останува иста, посебно одбрани, обучени и опремени единици за лично обезбедување на шефовите на државите, највисоките државни и воени институции, како и личности. Јачината, структурата, опремата и вооружувањето, како и статусот на припадниците и задачите што ги извршуваат припадниците на гардата и на гардиските единици, во секоја земја се поинакви, а условени се пред се од историските, организацијско-формацијските, политичките и други причини. Гардиска единица има и во армијата на Република Македонија. Погодувате, денеска сме нејзини гости. Паѓа на очите, слободно не може да се гледа. Веќе во самата најава рековме дека денеска сме ваши гости, односно гости на гардиската бригада на армијата на Република Македонија. Токму затоа за почетокот би предложил една лична карта, едно представување на оваа наша единица. Гардиската бригада е составна единица на армијата на Република Македонија која е формирана заедно со формирањето на армијата на Република Македонија, значи од самиот почеток. Гардиската бригада во однос на другите единици на ниво бригада се разликува по својата организацко-формацка структура, по мирновремена и воена формација. Намената на гардиската бригада е следната: за давање на протоколарни почести на нашите државници и на странските државници, за обезведување на председателот на републиката, за обезведување на резиденцијата на председателот на републиката, собранието и неговата семена куќа и за обезбедување некои воени објекти во касарната Илинден или надвор од касарната Илинден. А основни задачи на гардиската бригада се следните. Прво, за обука на војниците, единиците, командите и штабовите.
za obezvedovanje na nekoj objekti koji se vo interes na gardijskata brigada во касарната или надвор од касарната. Гардиската бригада во армијата на Република Македонија е и како репрезентативна единица која во од незиното формирање па до денешниот ден е посетена од многу странски воени или цивилни делегации кои на лице место имаше можност да се запознаат со работата во гардиската бригада, со животот во гардиската бригада, а посебно со обуката во гардиската бригада. На тие разни делегации, ние им прикажуваме делови или сегменти од обуката во гардиската бригада и мора сега да кажам дека од виденото сите беа изненадени во позитивна смисла и во разговорите или во нивните изјави. Тие ни зборуваат дека не верувале дека во една единица во армијата на Република Македонија, во овој случај во гардиската бригада, дека може да се изведува обука на едно такво ниво кое е еднакво на стандардите на алијансата, на западната алијанса, т.е. на НАТО. Дефиниција гарда, односно гардиска бригада, значи специјално одбрани, подготвени, оспособени и обучени припадници на оваа единица. Колку овие норми, би рекол, универзални за сите гарди и гардиски единици во светот се запазени во нашата гардиска единица? Па самата гардиска единица значи тоа дека треба да биде пополнета со старешини и војници кои треба да задоволуваат одредени критериуми за гардиските единици, како за нашата гардиска бригада, така и за гардиските единици кои се во состав на другите армии. Така за старешините треба да бидат врвно оспособени за извршување на сите функционални должности, да бидат морално одредени за извршување на должностите за одбрана и за чување на врховната команда и на председателот на републиката. За војниците треба да ги исполнуваат следните услови. Прво, да имаат одредена висина, некој критериум е да висината биде негде околу, да не бидат пониски од 1,75 м, потоа да се физички здрави и да немаат некои пороци кои не се во содејство со првите две карактеристики за војниците. Веднаш оде да кажам дека ние овие критериуми до некаде ги задоволуваме, а има некои случаи кај војниците, а тоа зависи од регионалните комисии, каде имаме и пропуси во одредувањето на војниците за гардиската бригада. Една гардиска единица, односно гардиска бригада, подразбира дека таа е составена од повеќе родови и видови на нашата армија. Така е и нашата гардиска бригада. Па ви сакали нешто за родовите од кои таа е составена? Во гардиската бригада ги има следните родови. Тоа е пешадија, алтилерија, единица за противоздушна одбрана, изведувачка единица, чета за врски, инженерицка единица, оклопно механизирана единица, логистичка единица.
Значи една армија во мало не можеле да ја наречеме. Се сакате ли нешто посебно за обуката сега во рамките на овие родови, односно во рамките на целата гардиска бригада? Како и на секоја единица, така и на гардиската бригада, основна задача е обука на војниците, единиците и штабовите. Ние во гардиската бригада, почнувајќи од мене, па и моите починети и сите старешини, придаваме посебно внимание на организација и на изведување на обуката. Затоа што и обуката зависи од тоа како ние ќе се поставиме старешините и како таа ќе биде организирана и изведувана. А задачите и на мените и на мената на гардиската бригада бараат да војниците бидат и старешините оспособени врвно. Само на едно такво врвно, со едно такво врвно оспособување може да се извршат поставените задачи на гардиската бригада. Во гардиската бригада ги има следните родови. Тоа е пешадија, артилерија, единица за противвоздушна одбрана. Тие единици изведуваат обука посебно, секоја за себе, а во одредени моменти вршиме и интеграција на обуката во самата гардиска бригада. Тоа доаѓа до онај највисок степен на обучување на единиците. Кога заедно вршат обука пешадијата, артилеријата, противвоздушната одбрана, оклопните единици, а се тоа го комбинираме заедно со организацијата на врските, без која не може да се изведе ниту една обука или ниту една вежба. Дали тоа значи дека обуката во гардиската бригада нема трајање, дека таа трае онолку колку што трае и војниот рок на некој начин? Сушност, разликата помеѓу обуката во гардиската единица и обуката во другите бригади од армијата на Република Македонија се разликува и по времето на траењето. Додека во другите единици, така наречени центри за обука на војниците и единиците, во гардиската бригада обуката почнува од самиот ден на доаѓањето на војниците во гардиската бригада и се завршува со отпуштањето на војниците од армијата на Република Македонија по основно одслужување на војниот рок. Иначе, не може сега да се разбере дека тоа има некој непрекинат ток. Сушност, обуката во гардиската бригада е поделена на три фази. Првата фаза, тоа е основна фаза, обука на војник и оделение, која трае негде 3 месеца. Втората фаза е по висок степен обучување, тоа е обука на батерии 4 и трае 2 месеца. И третата фаза е обука за батальон, дивизион, која трае 4 месеца. Поминувањето од една фаза во друга не е карактеристично одредено, затоа што е така направен наставниот план и програм за изведување на обуката во гардиската бригада. Врвната обученост на припадниците на гардиската бригада на нашата армија во секој случај беше и една од причините ваш контингент, односно припадници на вашата единица, годинава за прв пат да учествуваат на една мултинационална војна вежба. Какви беа критериумите за избор на припадниците на нашиот контингент за учество на оваа вежба и за која вежба станува збор? Гардиската бригада до сега има учествувано скоро на сите мултинационални вежби кои беа организирани во нашата држава. Учествуваше со логистичка подршка и со санитетско обезбедување. Така беше тоа на Спасител 97 и на најдобар кооперативен захват кој се изведе оваа година, тоа е 98 година. Со посебно задоволство овде морам да истакнам дека гардиската бригада оваа година и учествуваше на мултинационалната вежба Мировен мост 98, која се одржа во Република Турција во градот Истанбул. За таа мултинационална вежба ние во бригадата преземаме соодветни мерки на избор на контингентот и на неговата подготовка. Ме прашавте кои беа критериумите за избор на контингентот, т.е. на војниците и старешините. Прво појдоме од тоа дека тоа мора да бидат старешини и војници кои ќе ја представуваат прво гардиската бригада и армијата на Република Македонија. Од тој наш став извршиме и избор, така да војниците беа со одредена висина, со одредени физички предиспозиции и со одредено, да речам, врвно воено-стручна обученост.
И покрај таа нивната воено-стручна обученост во подготовките ние преземаме мерки уште да ги дообучиме на оние работи кои ќе ги извршуваше на самата мултинационална вежба во Истанбул. Забелешките или извештаите кои ги добиеме од таа мултинационална вежба од Истанбул за нас беа високи и со оценка која заслужува секое внимание за контингентот кој беше од Градиската бригада, а всушност од армијата на Република Македонија.